Маратонот кој започнаа да го трчаат политичките партии за формирање нова влада, само уште повеќе ќе ја продлабочи лошата економска состојба во земјава, смета бизнис секторот. Според Сојузот на стопански комори, кои спорачаа три клучни приоритети до новата влада, на кои треба брзо и неодложно да се фокусира, е безрезервна и таргетирана подршка за микро, малите и средни предпријатија, кои имаат големи проблеми со ликвидноста, што може да се одрази на зачувување на работните места, како исправување со сивата економија, пред се со неконтролираната е-трговија, која го оштетува буџетот и компаниите. Зрасна на економската криза во целост се засили во вториот квартал од 2020 година. Како што гледаме, тоа се прелива и ќе продолжи до крајот на годината, а на приватниот сектор му е навистина потребна посилна поддршка за да го преброди овој кризен период. Она на која што ние апелиравме е дека новата влада е потребно сега откако заврши изборите да се формира што е можно поскоро, од аспект на тоа дека во овој момент ние немаме никаков механизам за да се обезбеди ургентно помош за предпријатијата, а понатаму апелиравме да се изработи една стратегија која што би била малку подолгорочна за да се знае отприлика во кој правец ќе се движи македонската економија. Идната влада мора да обезбеди и неселективна примена на прописите и владење на правото за да имаат долгорочна сигурност компаниите кои ги имаат запрено сите инвестиции и планираната економска активност. Не само што сме ние во континуирани изборни циклуси во изминатите 5 години, на практично секоја година сме во изборен циклус. И секогаш кога има избори, економската активност практично не само што се намалува, туку е во некои фази и да кажеме се минимализира до тоа ниво во кое што е неиздржливо практично да се одржи она која што не било планирано како инвестиции за следниот период. Со свој личен став на социјалните мрежи се огласи и економскиот советник на Стопанската комора Зоран Јовановски, кој смета дека државата се расфрла со пари позајмени од странство, пари што многу бргу, веќе во септември ќе завршат. Тој предупредува дека лежерното однесување на граѓаните и неносењето маски во земјава при пандемија на корона и сериозна економска криза која е на повидок, наместо да ја надминеме со совест и разбирање, ќе ја научиме на потешкиот начин.